Почна испораката на материјал за изградба на колекторскиот систем во Кочани. Дворот на кочанското јавно претпријатие се полни со севки, како најава за брз старт на изградбата на долго најавуваниот колектор. Се складираат и се прифаќаат количините на цевки кои треба да ги вградиме во колекторот. Се работи за должина од околу 11 километри цевки со различни профили кои треба да бидат инсталирани по целата должина на колекторскиот систем и шахти кои исто така ќе бидат дел од колекторскиот систем. Во тек е испорака, но и контрола на квалитетот на она што се доставува. Квалитетот на материјалите е должен да го контролира надзорниот тим од страна на консултантската куќа која е изберена за реализација на овој проект. Исто така и од наша страна во делот на проверка на квалитетот и количините кои се испорачуваат, а на крајот, по соодветна процедура, после изборот на изведувачот на колекторот, ќе треба да му ги предадеме и да го контролираме самото инсталирање и вградување на овие цевки. Следната фаза е да се избере фирма која системот ќе го гради. Во текот на месец ноември се очекува да биде и изберен и изведувачот на работите на колекторот, при што овие количини на цевки кои ги складираме и е задолжен да ги уредно чува комуналното јавно претпријатие, по соодветна процедура и редослед ќе бидат предавани на изведувачот за вградување во колекторскиот систем. Сите овие активности се дел од ангажманот за изградба на прочистителна станица, проект вреден 23 милиони франци. 2 милиони се обезбедени од Министерството за животна средина, а останатите се од швајцарската влада, како дел од проектот за заштита на водите. Прочистителната станица ќе се гради на најниската точка во Кочани, а тоа е местото на вливот на реката Масалица во Брегалница. Целата работа треба да заврши во период од 3 години.